Македонија нема напредок во борбата против корупцијата, а тоа е едно од главните прашања кои ќе треба да ги решите на патот до Европската унија, порачаа европските представници на денешната конференција посветена на оваа тема. Европскиот извештај за напредокот на државата бележи дека земјата се уште се дави во сива економија. Неопходни се системски реформи и независни тела за спречување на корупцијата. Европската унија очекува дека земјата ќе покаже доказ за репресија и спречување на корупцијата. И таков доказ ќе покаже дека политиките за борба против корупција се спроведуваат проактивно и без дискриминација. Нетранспарентни јавни набавки, матни тендери, неефикасни контролни тела. Ова се главните проблеми кои учесниците на конференцијата ги посочија како клучни точки за кои се неопходни промени. Знаете, во Македонија има едно непишано анекдота или правило меѓу фирмите, ако не знаеш дека има тендер, тогаш не е за тебе. Дополнително загрижуваат последните анкети на јавното мислење, кои покажуваат дека граѓаните стануваат имуни на корупцијата. Ретко кој одбил да плати кога му било побарано мито. Од 36% од граѓаните на кои им биле побарани пари за некоја услуга, дури 31% платиле. Надлежните пак се оптимисти. Велат новите законски измени на ова поле ќе зајакнат антикорупцијската политика. Во тек се активности за воспоставување на алатката што ќе обезбеди релевантни извештаи од исклучителна важност за развивање на антикорупцијските политики. Клучното државно тело за борба против корупцијата со месеци е без раководство, а нов модел на антикорупцијската комисија од Министерството за правда најавија за наесен.